Интересот за кикбоксот како спорт во Штип е голем, вели Шенол Асанов, тренер во кикбокс клубот Гладиатор Фајт. Тој за M-Net телевизија вели дека женските натпреварувачи бројчено доминираат во однос на машките натпреварувачи. Во штипскиот клуб, кој нижи големи успеси не само во Македонија, туку и на меѓународната сцена, брои 85 члена, од кои 20-тина активно се натпреваруваат, а од нив 12 се женски, а осум се машки. Можам да кажам, мојот клуб е повише со женски такмичари, бројката се повише женски отколку машки. Така да, бројката на клубот е, членовите, имам 85 члена, од тие 85 члена такмичари ми се 20. Од тие 20 такмичари имам 12 женски ми се такмичари. Така да јас сум превише задоволен и мојот помошни тренер што ја спомнавме, Викторија Барадинова, она е исто така повише со нив, со женскиот персонал, женскиот тим се спрема, така да исто мали деца имаме од 12 години до 65 години, што викам, можам, најстариот, така да превише сме задоволни од мојот член. Најраната возраст за да се започне со спортување на кикбоксот е 5 години, а најмалата група од 5 до 12 години во кикбокс клубот Гладиатор Фајт има околу 25 члена, а со нив работи кикбоксерката Викторија Варадинова. Од 5 години до 12 години, тоа е Викторија Варадинова и води таа група, така да повише сме, таа нејзината група, она што води од 5 до 12 години, има некаде 25 члена. Изминатиот викенд Гладиатор Фајт на силен меѓународен турнир во Нис, Србија, освои 10 медали со девет натпреварувачи. Потврда дека во клубот со правилна селекција, подготовка и тренинзи може секој да се натпреварува и стигне до голем успех.